Додека македонските граѓани мака мачат со енормно загадениот воздух, партиските препукувања меѓу власта и опозицијата не сопираат. И наместо адекватни решенија, денеска нова преписка на соопштенија меѓу ВМРО-ДПМНа и СДСМ за тоа кој е виновен и чија е одговорноста за загадувањето. Опозицијата оценува дека СДСМ калкулира со загаденоста и собира дневно политички поени, играјки си со животите на граѓаните. Нивото на загаденост е неколку кратно над дозволеното. Нивото на канцерогени PM10 честички е опасно по здравје. Десетици граѓани секој ден ги полнат болниците ширум државата поради срцеви и белодробни проблеми како последица на загадувањето. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија наместо да троши пари на лубриканти, цвекиња и кафе во износ од неколку милиони евра, треба да преземе мерки против загадувањето, кој е реален проблем за здравјето на граѓаните и животната средина. Од ВМРО-ДПМН предлагаат сет мерки за намалување на загадувањето, како бесплатен градски превоз, инспекциските служби како на државно, така и на локално ниво да работат во зимски услови 24 часа и јавно да се чистат сите диви депонии, како и да се овозможи целосна бесплатна здравствена заштита на граѓаните. Од СДСМ пак одговорија дека институциите се борат против сите извори на загадување. Со силен порив се обновува зеленилото што цела деценија беше загрозувано поради криминалните политики на ВМРО-ДПМН. Обезбедени се средства и започнат е процесот на набавка на 40 еколошки автобуси за потребите на ЈСП Скопје, кои ќе треба да заменат дел од старите нееколошки автобуси. Автобуси на еколошки горива се набавуваат и во Прилеп и во Битола. Истовремено, засилен инспекцискиот надзор и контрола врз загадувачите, за што се издадени мандатни казни на голем број правни и физички лица загадувачи. Во меѓувреме, лавина реакции на социјалните мрежи предизвика веста дека ќе се зголемува цената на паркингот во услови на високо загадување. Не ни требаат донатори за загадувањето, туку политичка лоботомија и нови приоритети се вели во дел од реакциите. Но на што уште повеќе ги вознемири Скопјани е одлуката и паркингот на водно да добие повисока цена кога има услови на високо загадување.